Веќе подолг период интензивно чади градската депонија над Кочани, за што граѓаните реагираат, бидејќи истата предизвикува силна миризба на изгорени материи и го загадува воздухот. Се бара од одговорните од комуналното јавно претпријатие Водовод итно да се преземат мерки за гасење на огнот и да се спречи чадењето кое се гледа во близина на село Бели. Директорот на комуналното јавно претпријатие Водовод Иван Иванов вели дека се оправдани реакциите од страна на граѓаните, но тој е сигурен дека пожарот е подметнат, за што веќе неколку пати е пријавено и во полициската станица. Граѓаните реагираат со право. Еве, последните неколку дена повторно сме сведоци дека депонијата повторно чади. Веќе ситуацијата таму е стишена, нашите служби и противпожарните екипи се на терен, интервенираат секојдневно. Во неколку наврати пријавувавме и до Министерството за внатрешни работи, имаше пред неколку недели увид од Министерството за внатрешни работи со противпожарен инспектор. Со право реагираат граѓаните, воздухот, посебно во местата населени кои што се блиску до депонијата, конкретно за село Бели, кога депонијата чади многу е недобар, неквалитетен за дишење, се осеќа непријатна миризба. Ние, главен проблем ни е таму тоа што немаме довод на електрична енергија, за да поставиме соодветен видеонадзор, за да имаме представа, подобра представа што се случува. Инаку, чадот и миризбата од депонијата причина во среда граѓаните на Кочани и село Бели да излезат на протест пред комуналното јавно претпријатие Водовод и да бараат итно решавање на овој проблем.